Со пари од општествено одговорни компании заврши реконструкцијата на главната улица во селото Долни Балван, општина Карбинци. Улицата е во должина од 500 метри и е главна сообраќајница. Ова е важен проект за граѓаните, за жителите од ова населено место, затоа што, еве, се решава и оваа улица која што донекаде и беше можеби предмет за план за изградба, односно за реконструкција. Важно во овој сегмент е дека овој проект се реализира благодарение на општествено одговорни компании кои што имаат овдека за цел да работат и гравитираат низ ова населено место и благодарејќи на нив заеднички, еве, го реализираме овој проект за доброто на жителите на населено место Долни Балван, нормално и како голема поддршка на општина Карбинци. Реконструкцијата на оваа улица е последниот проект за оваа година. Со ова го заокружуваме на некој начин и работењето за 2025 година. Важно е дека општина Карбинци успеа да реализира бројни проекти во оваа 25 година, пред се во делот на патната инфраструктура, образованието, животната средина, спортот, спортската инфраструктура исто така, и го заокружуваме како една навистина успешна година во делот на проектите, а истото го најавувам и за следната 2026, дека нема да застанеме и продолжуваме со проекти кои што се важни за граѓаните во секое едно населено место.